Во центрите за јавно здравје во државата денеска започна вакцинацијата против сезонски грип. Набавени се 40.000 четиривалентни вакцини, а граѓаните кои што се пријавиле на сајтот вакцинација.мк добиваат СМС пораки во кои што им е напишан датумот, часот и местото за вакцинација. Во Кумановскиот центар за јавно здравје голем е интересот за бесплатната вакцина против сезонски грип, наменета за хронично болните, граѓаните над 65 годишна возраст, за бремените жени, децата и здравствените работници. Само во текот на денешниот ден ќе бидат вакцинирани повеќе од 200 кумановци, информира началничката на епидемиолошкото одделение доктор Јадранка Стаменковска. Во текот на овој ден имаме преку 210 лица закажани и во сабота исто толку, значи на три пункта по 210 лица дневно. Заинтересираноста кај граѓаните е голема. Центарот за јавно здравје ќе работи, има закажано термини и во саботите. Со тој интензитет ќе се продолжи и во текот на наредната недела. Самите граѓани може да ја закажат вакцинацијата на сајтот на вакцинација МК. Тоа се пред се оние граѓани со хронични заболувања, лица над 65 години со намален имунолошки систем и како и бремени, здравствени работници и деца на возраст од 6 години, до 6 години. Од Центарот за јавно здравје исто така има обезбедено и комерцијални вакцини, кои што оваа година ќе бидат по цена од 800 денари. Исто така и таа вакцинација оди напоредно, така да очекуваме дека граѓаните ќе го пројават својот интерес што навремено да завршат со вакцинација. За комерцијалната вакцина граѓаните не треба да закажуваат термин, туку да дојдат директно во Центарот за јавно здравје. На ниво на државата набавени се 11.000 комерцијални вакцини. Инаку, доколку постои интерес, ќе се организира и теренска вакцинација, особено кога станува збор за корисниците на услугите на Домот за стари лица или пак за стари и изнемоштени лица кои што не можат да ги посетат пунктовите за вакцинација во болницата, вели доктор Стаменковска. Надлежните посочуваат дека голем број граѓани кои што примиле вакцина против ковид, сега ја примаат и вакцината против сезонски грип. Во текот на денешниот ден имаме примени кои што имаат примена бустер доза и исто така покажува, тоа се сите оние лица кои што континуирано, значи со години веќе се вакцинираат и ги чувствуваат бенефитот од вакцинацијата против сезонски грип. Значи, во упатството стои дека истовремено вакцините може да се дадат и во текот на истиот ден. Значи, во истиот ден може да се даде и вакцина против ковид и сезонски грип, но ние практикуваме барем две недели да има размак. Што се однесува до евентуални несакани последици од вакцината против сезонски грип, надлежните потенцираа дека освен опишаните локални реакции во упатството, како што се болка на местото на убодот, мало црвенило, блага болка или евентуално лесно покачена температура, не очекуваат некои посериозни реакции од вакцинацијата.